Пресконференција денес одржа СДСМ Штип на тема дислокација на цистерната, поради која извесен период беше стопирана изградбата на втората катна гаража. Утре во штипјани се разбудија со неподнослива реа и непријатна слика, предизвикана од реки нафта и смет, растечени по улиците во централното градско подрачје. Во мрак, за никој да не ги види, во манири на најголеми криминалци, синоќа локалните власти извршиле дислокација на цистерната, без притоа да обзнанат каде ја однеле. На што се должи ова тајно дејствување не знаеме, но јавноста заслужува одговори на прашањата кои што произлегуваат од оваа ситуација. Надлежните се должни да одговарат. Каде е цистерната? Кој оператор ја дислоцираше цистерната? На која локација е дислоцирана цистерната и како ќе се постапува со истата понатаму? Заради кочењето, опструирањето и поднесувањето на кривични пријави од страна на Социјалдемократскиот сојуз, се пролонгираше изградбата на првата катна гаража, односно на паркингот на две нивоа позади Домот на културата. И покрај сите опструкции, успеавме, го завршивме, го ставивме овој проект во употреба. Граѓаните беа заложници на нивната деструкција и опструкција. Сега започнавме со изградба на нов паркинг на две нивоа, веднаш до Стоковна куќа Нама, и овој пат се служат со истите методи. Пред неколку дена направија пресконференција дека на оваа локација не се работи ништо и дека сме неспособни. Одговоривме дека станува збор за подземна инфраструктура, за цистерна која што ќе биде отстранета и која што ја нема никаде во подземна евиденција.